со владата за превоз на ученици, него има сключено градот Скопје, го има сключено градски сообраќај. И градски сообраќај треба да се ги побарува парите од владата. Ако му должи владата, и до сега требало да биде утужена владата, односно Министерството за образование, и парите ќе се ги земе со камата. Баба лаже, трап не лаже. Тук е многу едноставна работата. Ако се должи 2 милиона евра, рокот, ако не е испочитуван за плакање, и до сега директорите требале веднаш да се покренат тужби против надлежните министерства кои што должат средства на главното јавното предпријатие за сообраќај. Ние должевме негде 700 и нешто илјади денари, ми се јави директорот, ги плативме веднаш. И таа сметка е рачистена. Должат и обштини, и други институции, и така натаму. Така, да. Овој штрак е како резултат на испорачени услуги, а не вратени, неплатени од страна на надлежни субјекти кои што ги користеле услугите. Владата не смее да го дозволи крвотокот на градот Скопје да биде блокиран, односно ако има долг, веднаш владата треба си закаже седница и од буџетските резерви да се исплати оваа сума на јавното градско предпријатие и проблемот горе-доле се решава. Се, од друга страна, пазите што правиме, не убива нашиот популизам. Не убива. Значи, вие имате покачување на цената на нафтата од 60, од 50 кусур денари на 100 кусур денари. И ние држиме иста цена на градскиот превоз. Што сакаме ние да кажеме? Како може тоа предпријатие да не произведува загуби, кога цената му е за скоро 100%, значи енергенсот му е покачен. Аналогно на тоа се покачува цената на деловите. Најголем дел од деловите се или направени од челик, или од други легури, значи тие се се увозни делови, се тоа поскапува. Значи сите трошоци поскапуваат, а ние држиме иста цена на градскиот превоз. Не може тоа да обстане. Нормално е дека негде мора да пукне.